Пред да доаѓаме овде, зборував и со претставници, значи членови на Советот на општината, претставникот што е за образование при општината, со истиот проблем веќе сме запознаени и ние, но ќе треба, значи, во ребалансот на буџетот, на сегашниот буџет не е предвидено, но знам дека постапката веќе е почната, особено за сами фрашли, местото е префрлено на сопственост на општината, идејниот проект веќе е планиран, значи во Министерството има подготвеност за да се најде решение, заедно, јас сум заменик министер, но и со министерот и со државниот секретар во Министерството имаме слух да го слушнеме тој проблем и да изнајдеме решение. Се надевам дека во наредниот буџет ќе направиме се за да може и тоа да се реши. Знам дека еве 20 години кобурат со тој проблем. Добро, ако се знае дека е тој проблем 20 години, каде е кочницата? Зошто до сега ништо не се презема и се останува на Мислам дека за кочницата ќе треба да ги прашувате, јас сум само една недела на оваа позиција. Не ги знам каде се кочницата.